Значи, тоа е нешто кое што ние треба да го правиме доволно често и фреквентно, за да можеме да го стимулираме процесот на слабење. Сега некој би рекол што е здраво. Здраво слабење во еден месец може да се движи од 4 до 8 килограми. Сега 4 е за луѓе кои што имаат пониска телесна тежина. Меѓутоа за некои кои што имаат многу поголема телесна тежина, тоа може да оди и до 8 килограми. При што првата недела се ослободува и многу вода, така што особено ако станува збор за така наречени отоци, народно кажано, застој на вода низ телото, задршка на вода, тогаш тоа е тој процес кој што на почетокот навиду оди малку порапидно и потоа малку успорува. Меѓутоа, за да успееме нешто да направиме во овој краток период до летото, апсолутно неопходно е да сватиме дека секојдневно треба да додадеме физичка активност. Сега, поднос на физичката активност, таму честопати лежи ветувањето, кое што не е вистинито, дека, например, ако правиме стомачни вежби, дека тоа ќе влијае повеќе да ни се ослаби тој дел од телото. Да ги изгубиме килограмите, наслагите масни. Тука за жал не оди така. Зошто? Заради тоа што каде ќе ставиме, на кој дел од телото ќе ставиме, има одреден редослед на ставање наслаги кое што нашето тело го прати и секогаш таа шема на поправање телото ќе ја прави секогаш. Зошто? Заради тоа што количината на тие клетки кои што може да насоберат во себе масти, да се поправат, да се зголемат, таа количина и локација каде стојат во телото е одредена уште додека сме во утробата на мајката. Генетски. Да, генетски. Значи нема некои луѓе, например, кога се поправаат, секогаш ќе се поправаат прво во стомакот, или во нозете, или во горната половина од телото. И тоа е тоа. И нема вежба стомачна која што може да им помогне да го смени тоа и да не биде тоа така. Генерално ако слабеат, ќе оди по обратниот редослед од кој што била слабена. Каде што нема потреба за тоа. Да. И по кој редослед става, по обратниот редослед телото вади. Значи, и тоа е тоа. Тоа треба да се знае и не треба да се создава очекување кај луѓето дека е можно, да правите сега, не знам, вежби за нозете, па да слабеат нозете. Мускулите се едно, а над мускулите во подкожното ткиво, таму најчесто стои масното ткиво кое што се додава. Напротив, дури е можно да се постигне спортивниот ефект. Ако почне мускулот да се зајакнува, да расте под тоа масно ткиво, под наслагите, може да делува одеднаш дека ногата, например, ако конкретно збориме, дека нема да делува дека губи во димензија. Напротив, значи баш ке делува зајакнато. Секогаш тука има многу голем прашалник во однос на тоа какви вежби треба да се додадат кога е во прашање слабењето. Не дека сум против вежбите со тежина или со отпор. Меѓутоа треба да се знае дека тие секогаш ги стимулираат мускулите да растат. И ако се случи тоа, треба да сме свесни дека создавањето на мускул, прво и основно, што е апсолутно добро и позитивно, меѓутоа на вагата нема да даде такво слабење како што ние очекуваме. Зошто? Заради тоа што и малку мускул во себе има повеќе тежина или вода, отколку што има во себе адекватна количина на масно ткиво.